Во 1991 година, Република Македонија влезе како социјалистичка држава во состав на СФРЈ. Во Скопје, илјадници граѓани ја дочекаа новата година на площадот кој се уште се викаше Маршал Тито. Весникот Нова Македонија објави дека додека граѓаните славеле, печките во железарница работеле цела ноќ на температура од 1600 целзиусови степени. Македонија ги живееше првите часови на една од најбурните години во незината модерна историја. Година на историски дилеми, искушени и предизвици. Година на обиди да се спаси Југословенската федерација и година на незиниот конечен распад. На 8 јануари се одржа конститутивна седница на првото повеќепартиско собрание, во кое најброен е составот на ВМРО-ДПМН со 37 пратеници. Начело на СКМ-ПДП е Петар Гошев. Поголемиот дел од членовите на Сојузните комунистите, реформските сили, социјалистичката партија, не може да се откажат лесно од тоа. Од тие слики. Во секој простор беше поставена Титовата слика. И во собранието исто така и во владата. Прв Мијалков се смело е, зеде ја, тргна од местото кај што беше поставени и почна да ги заменуваат сликите Титови со сликите на Гоце Делчев. Тоа беше еден потфат за новата иконографија на Македонија, односно продолжување на оној борбен вознес за македонско осамостојување од илинденскиот период, од периодот на Гоце Делчев. На 25 јануари, по двекратни одбивања на предлогот на ВМРО-ДПМН, усвоена е Декларацијата за независност и сувереност на Македонија. Со оваа декларација се изразува правото на македонскиот народ на самоопределување, вклучувајќи го и правото на отцепување. Посебно истакнуваме дека изразувањето на суверенитетот на Македонија не е вперено против ничии интереси и не е акт на разбивање на Југославија. Тоа е само израз на нашата желба и потреба Југословенската заедница да се постави врз автентичните конкретни интереси на републиките што ја сочинуваат. Социјалистичка Федеративна Република Југославија на некаков начин представува заедница на држави. Бидејќи правно гледано, пак ќе се надоврзам на сите претходни устави, југословенски и републички до тогаш, републиките беа суверени држави. Повардарскиот митрополит господин Михаил нека... На 16 јануари СКМ-ПДП го предлага Киро Глигоров за председател на републиката. ВМРО-ДПМН предложи свој кандидат. Мене ми се допадна таа многу идеја да имаме архиепископ за председател и ја прифативме идејата и го дадовме формално предлог. Меѓутоа мислам дека после му се случи некој пуч на Гошев во партијата, каде што структурите ја одбија таа идеја, практично тоа беше работење против Гошев, затоа што во таа варијанта Гошев требаше да биде премиер. Врз основа на резултатите од гласањето, прогласувам дека Киро Глигоров е избран за председател на Социјалистичка Република Македонија, бидејќи доби двотретинско мнозинство гласови на сите пратеници во собранието, што е законска одредба. И во самото сада само се направи пуч, така што тие ја отфрлија таа идеја и одеднаш тие излегува со идејата Киро Глигоров. Ние, нормално во старт, не ја прифативме идејата и нели се одеше на едно гласање, Киро Глигоров падна.
После беше договорот Киро Григоров да биде председател, ама ние да дадеме премиер. Изјавувам дека функцијата председател на Социјалистичка Република Македонија ќе вршам совесно и одговорно, ќе се придржувам на уставот и законите и ќе се борам за заштита на суверенитетот и интегритетот на Социјалистичка Република Македонија и Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Киро Григоров, како председател, не сакаше да прифати премиер. Прво долго време од ВМРО ДПМНЕ. Притисокот се сврте кон мене. Како сеа јас тоа, зар со Лјупчо ќе преговарам? Па има 31 пратеник. Или ќе формираат тие влада, не можат сами, или ние ќе формираме влада, не можеме сами. Ајде потоа рече, дајте ми 4 кандидати. Му дадовме 4 кандидати, на кои, да речеме, тие 4 кандидати типувавме на Александар Лепавцев. Мислам дека не беа свесни дека давањето на гласовите значи давање на власт. Јас мислам дека добар дел не беа ни свесни за тоа. Во таа прва експерска влада, начело со Клюсев, апсолутно не се работи за влада, иако таа сенка останала денеска, тоа не беше влада на ВМРО ДПМНЕ, тоа беше лична влада на господинот Киро Григоров. На 20 март 1991 година, првото повеќе партиско собрание ја избра новата влада на чело со професор доктор Никола Клюсев. Во водната реч тој ќе нагласи: "Првата тешка обврска е што побрзо со инфузија доживее клинички мртвиот организам на нашето стопанство и тоа подпирајќи се врз собствените сили." Јас бев ослободен од меѓупартиските договори да се строго придржавам на нив, затоа што имав дискрециено право на председателот на републиката да составам стручна влада. Прифатив да се личности кои се одликуваат со знаење и искуство, да се ослободени од поданичка психологија и покорност, а да не се личности кои ќе предизвикуваат конфликтности во работата. Да действуваат пред се како надпартиски личности и со својата толерантност да возможува да се чуе друго мислење, друго видување. Моето основен став беше што побрзо да дојде до конституирање на органите. Затоа што разговорите во Југославија беа почнати за тоа што понатаму. На 10 јануари во Белград започна проширена седница на председателството на СФРЈ. Со тоа започна серијата седници, кои понатаму ќе прераснат во така наречен патувачки циркус на 6 републички председатели. Ова што се случуваше во Југославија беше нешто спротивно од она што се случуваше во Европа. Европа се интегрираше, ние решивме да се тепа. Основно оптимиста, песимиста, судбина Југославија. Јас сум увек оптимиста. Позиција Хрватска и Словенија се доста чврста. Самостојност република и могуч договор о заедничким интересима, савес на основу тога. И позиција Црне Горе и Србија е врло чврста за чврсту федерацију. Босна и Херцеговина и Македонија со још увек измеѓу и покушаваја тоа да приближи. Она што Европа ни понуди беше, ќе организираме за вас меѓународна конференција, вие, републиките, договорете се. Како сакате? Сакате да останете заедно? Во ред. Сакате да одите секој на посебен пат? Во ред. Сакате да сочувате некој вид сојуз меѓу себе, за да имате економска соработка, безбедносна и така натаму? Во ред. Ние рековме дека веруваме уште дека имаме можности да ја сочуваме југословенската заедница. Тиражот на српските вестници или југословенски вестници, меѓутоа најчесто беа српски, во Македонија беше поголем од тиражот на македонските медиуми. Гледаноста, да кажеме, на ТВ Белград или други некои југословенски ТВ куќи беше поголема од гледаноста на нашите медиуми. Така што тој фактор многу влијаеше за свеста за самостојна, независна Македонија, дека можеме сами, дека имаме таков капацитет да пробива помасовно
меѓу граѓанството, нарочно меѓу постариот дел на граѓанството кој беше социализиран во стариот систем. На 28 март во Хрватска се одржа првата средба на председателите на републиките, чија цел беше спасување на СФРЈ Југославија. Четири републики се определуваат за сојуз на суверени држави, односно републики. Таму се изрази желба и спремности од нас самите да во срок од 2 до 3 недели се презентира тој договор кој би могел да ги означи основните рамки и содржината на идната југословенска заедница, кој ќе сочинува и евентуално, ако некој нема да се вклучи во таа заедница, разбира се тога и да се покрене постапка за евентуалното негово издвојување. Ново име, стара партија, нов председател, па затоа и прашањето како новиот председател Бранко Црвенковски ја оценува работата на денешниот 11. Конгрес на Сојузот на комунистите на Македонија, партија за демократска преобразба. Па можам да кажам дека денешниот конгрес ги надмина очекувањата и на најголемите оптимисти. На тој конгрес го променивме името дефинитивно, инаку таа беше трансформирана партија. Јас бев незадоволен од тој резултат и јас уште тогаш имав одлука за напуштање всушност на политиката. Во рамките на тоа се разбира, се формираше таму некоја групација која што сакаше да ги превземе работите. Начинот на донесување на собраниски одлуки е практично модел на мнозинска демократија. Тоа значи секој предлог може да биде разгледуван, апсолутно секој предлог, но тој мора да биде гласан. Гласањето се одвиваше првенствено во амбиент или во стилот на надгласување. И то по национална основа. Не се впуштаа пратениците македонци во многу толкување што барат, току спротивно гледаа секогаш некоја скриена намера од предлозите на албанците, а и албанците исто така ја губеа поддршката кај македонците, и што значи албанците беа надгласувани, мајоризирани во секое барање, кое што строго уставно не им припаѓаше. Оти видете, ако нешто строго уставно не е пропишано, не мора да биде забрането, ако е во духот на уставот. Уставното начело е дека не е дозволено само тоа што е забрането. Од тоа време албанците не беа свесни за уништувачката улога на надгласувањето во парламент. Секогаш дискутира пламено, беа гласни, но ништо не се можеше да се промени во однос на статусот на албанците во системите. Тоа беше еден показател дека постои ксенофобија која не може да се реши репресивно, како што се обидуваше тогашната влада на Македонија. Пратениците на ПДП и НДП предложија во дневниот ред да влезат измените на законот за предучилишно и основно образование со предлог на закон, како и на законот за насоченото образование. За ова немаше мислење од владата, па затоа обновеното барање на албанските партии, како што се рече, објективно не може да се вклучи во дневниот ред. Оваа група, меѓу другото, смета дека пратениците од албанските партии им служат на македонците да изигруваат пред светот демократија. А се слушна дека најавиле заминување од седницата ако не се прифати нивниот предлог. Тоа е нивно право, не треба многу да жалиме. Парламентот е демократски, ако тие мислат дека така ќе остава демократијата, среќен им пат. И покрај тоа што Словенија и Хрватска интензивно го подготвуваат својот излез од Југословенската федерација, председателските средби за спас на Југославија продолжуваат. Политичкиот став на Македонија беше дека доколку се издвои и една република од Југославија, дека Македонија ќе тргне исто така по самостојност, бидејќи скратена Југославија би била Србославија, имаше така една синтагма која што функционираше. Јас не верувам дека македонскиот народ и ние ко република имаме интерес да бидеме во остатокот на федерацијата.
ние не можеме затвараме очи пред се тоа што се случува и ние мораме таа држава која сме со декларацијата утемелиле да вршиме сите нужни подготовки за една друга ситуација. Ви нисте у току, онда, луѓе мои, па ми смо сина на врату. За врату сина. С ким? Са војском. А ми имамо сад на оружене 80.000 за Калашникови. Ко бе војска 64-та година, се знаеш, от и србите и хрватите не се сака. Уште тогај, без разлика што имаше команди и вика Тито Југославија, они од секогаш биле против. На 2 мај, додека Југославија го празнува денот на трудот, во Борово село во Хрватска доаѓа до судир меѓу полицијата и вооружени српски единици од составот на ЈНА. Загинуваа 12 специјалци и тројца граѓани. На 4 мај, медиумите низ Југославија објавија дека Југославија е пред граѓанска војна. У 15 сати дошла е единица ЈНА, в чијем составу се налазило 7 оклопних транспортера. Них е полицијска единица полицијски управе Осијек пропустила кроз своје редове. При улазку у Борово село оклопних транспортера пуцала е изнад глава наше полицијска единица. Полиција није узвраќала ватру према војним оклопним транспортерима, njihovim posadama i vojnicima. Мене така ми беше паркиран камионот одма до самата капија и сведок бев на сето тоа што се одвиваше тука. Цел ден конвојот траеше на патов поред магазинот. Значи цел ден да поминуваат тенкови. И се можеш да замислиш која е тоа бројка на тенкови. Што замине за Хрватска. Од кога го испратиме, не се дојди уопште, се дојди само за свадбата. После месец и пол правиме свадба за черката и тогаш кажа дека таму не е мирно и се растрчаме да го задржиме тука. Средиме работа за да остане, меѓутоа татко му нареди да се врати. Од тогаш стално страхуваме за ситуацијата таму, каква е, шо е, ето секогаш го слушаме на телефон, се јавуваше и кажуваше шо се случува таму. Таму, вика, ситуацијата не е добра, се пука, ни не смееме да излеземе од касарната. И тука се растрчаме ни да си бараме чаре, да го задржиме дето, ако си дојде, виче да не се врате. Купечи две пара да ми испратите, гачи 4 до 5 рала чорапи, мајца и горнија лишта, што ги имам дома, што се ги сака он тие. И бара и да му испратиме и бидете спремни да ми испратите цивилка комплетна. Затоа ќе ви пишам, ако треба, уште еднаш. Ви се спремале децата више за бегање. Со командата на Војно-поморската област во Сплит дознаваме дека во денешните немири во Сплит од огнено оружје загина војникот Сашо Гешовски од Кавадарци, а војникот Тони Стојчев од Македонска Каменица е ранет во левото раме, меѓутоа е вон секаква животна опасност и се наоѓа на лекување во Сплитската војна болница. Ги гледам комшиките, сите што се накараше тука на собрани, плачат, каме видоа мене се кријат. Више свана за што се работи. Ама па вак си викам, барам до дома да си одам. Кад дојду тука пред зграда, народ, сите дома, и ме чека Лета кумата. И јас се прашувам, викам, Лето, може што се насобрал тука, вие народ? Она вика, што да ти кажа? Вика, не знам дали ја слушна веста. На телевизијата кажа, се работа за Сашко. Тоа ги најмногу посакуваше да не е точна вест. Драги Сашко, пријателю, друже и саборче, на крају ти ми, војници и старешине наше единице, можемо реци само едно људско хвала. Нека ти е вечна слава.
Ulici, stani! Stani! Нас не призна војникот Петрич Зоран од Лјубљана. Он вика, јас и на кој суд да ме однесат? И пред сите ќе кажам шо видов тука во просторијата и како е Сашко загинат. На борбенто возило, кога пискал Светланчо Наков, испаднал поручникот Егерич, зел пушката да се ја откача од рамото како е имал и го фанал орозот и зел да пука. Одма кошумите се рекуширани. Од врата, од зидот, да го отепал Сашко. Македончето секогаш гине за туѓи интереси. После убиството на Сашко почнаа многу родители да ги праќат децата или во странство, на кој му се децата војска да ги земат, да ги киднапират, што се вика да ги земат, дома да ги носат, да ги праќат во други градови кај роднини, па и тога и војска, полиција одеше да ги бара. Македонија ја завивме во црно. Во сите градови, Скопје, Гостивар, Кавадарци, Неготино, Штип, Кочанско, жртви се јавуваа. Нашите војници никако не можеа да се вратат од Југословенската народна армија, а државата наша беше практично под окупација на ИНА. Тоа беше најголема војна област во Југословенската народна армија. За време на војните конфликти во Хрватска и Словенија ќе загинат повеќе од 40 војници од Република Македонија. Македонската влада ќе побара селективно и итно враќање на регрутите. На 3 јуни, Тањуко Царајево ја објавува платформата Глигоров Изетбеговиќ за решавање на југословенската криза. Платформата предлага заедница на југословенски републики со заеднички пазар, по примерот на Европската заедница. Словенецот Алојз Петерле порачува дека предлогот е прифатлив, но Србија го одбива. Неколку дена подоцна, Милошевиќ ќе ја потврди заложбата сите Срби да живеат во една држава. СФРЈ забрзано се движи кон последните денови. Господине пресенниче, една изјава за телевизију Сарајево. Колко још оваких сусрета до договора? Веројатно док не постигнемо договор. Европа ипак инсистира на единствено решење. Па, питање на чему инсистира Европа. Европа инсистира на томе да ми дојдемо до демократског решенја. Па, може се направити компромис во смислу тражена решенја, али нечемо бити спремни ни на какав компромис кој не би осигуравао интересе Хрватске. Позивамо све влади и парламенте свих држава да прихвате и признају чин слободне одлуке Хрватског народа, чин слободе, којим још један народ хоће постати пуноправним членом Међународне заједнице слободног свијета. Наместо на 26. јуни, одлуките за осамостојување на Словенија и Хрватска се донесени еден ден порано. Сепак, ќе инсистира дека станува збор за раздружување, а не за отцепување. Зачењам скупно сеја во всех зборов Скупчина Република Словенија, ki sem jo sklical v skladu z določbami 10. člena zakona o plebiscitu o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. To, što se slučuvaše ranite 90. godine, početok na 90. godini, so tako narečeno to osamostojuvanje na Slovenije, na Hrvatske, na Makedonije. To ne beše odcepuvanje, tuko to jednostavno beše samo akt na suverena volja, na suvereni državi da se gi povratat nazad суверените права кои ги имае пренесено на федерацијата. German support for Croatian separatists received an unusual tribute, a musical thank you on Croatian state television. Danke Deutschland, meine Seele brennt. Danke Deutschland, alles liebe schön. Наречено во средбите со Геншер, што ги имавме со председателот Глигор, се гледаше абсолютна негова незаинтересираност за Германија, за судбината на Македонија. Во нивен интерес беше, тие заедно со Австрија има интерес да се признае Словенија и Хрватска, и тие го следеа тој свој интерес,
konsekventno. Francija neki tradicionalni vrski imaše su Srbija, zastana nekako za Srbija, pa se obiduva nekako da nije dobro volat. Ние имавме сериозни проблеми. Еден ден, после одлуката за осамостојување на Словенија, почнува првата од серијата војни, кои во наредните 10 години ќе беснеат на просторот на поранешна Југославија. Словенците мислам дека сакаа да покажат дека се подготвени со насилни средства, со вооружен конфликт, да се изборат за осамостојување кога веќе пропаднаа сите обиди да се зачува демократскиот карактер на Југославија и равноправните односи меѓу републиките. Таа војна изгледа беше потребна. Бојанчо Сибиновски загине на 27 јули при доставување Лепсо хеликоптер на Југословенското воено воздухопловство на припадниците на Југословенската народна армија во Словенија. Не собра целата единица што беше и не однесува во еден магазин каде што цела вечер истоварам, односно не товарам, истоваравме на едно брдо како пола од водно да беше и истоваравме целата таа воена опрема таму. И тука веќе ми беше јасно дека нешто ќе се случи. Значи се спрема некаква војна. Не ни кажа кај одиме, не ни кажа само узбуна. И бевме спремни под полна ратна опрема и не слетавме во на некој аеродром. После ни кажа дека сме во Церклија, во Словенија. Има некои половични информации дека некои ловци се збираат. Јас се најдов баш на таа истурена позиција таму кај што директно пред мене почна да пука. Пред мене едно 5-6 метра удри граната и ме покри со земја. Од мир одеднаш сваќаш дека си во војна. И дека некој пука по тебе за да те убие. Кој ќе стигне? Има млада војска. И први се тие што гинат. И има една работа зошто е тоа така. Дека, ако си на воено поле, ако мислиш дека си жив, тоа ќе умреш. Значи, ти треба да се простиш од све што можеш да се простиш. И тоа ќе бидеш многу подобар војник. Пошто тогаш по-убаво функционираш. Значи, нема ни страф, нема ништо, има чиста глава. И тогаш чисто ги гледаш работите и ја мислам дека таа вечер така прв пат умре. Не знаете кој пуца? Пуцаја и тертурација, кој се други. А знаете ли због чега се води ова рат, ова битка? Ото, знам, таа нам ови у краја кузни ту, ови као, тој ќе да се оцепнују, а ми као не дам. Брже, брже, брже! Ние во самата единица имавме словенци. Во почетокот офицерите ги ставаа на напред ги ставаа. Го форсираа тоа да бидат напред и додека еден рече па ја не ќем више да видам таа зема пиштот пуф во нога. И си ја погоди мускулот. Го видов во стационар таму рана. Си отиде. Меѓу војската регуларна на ЈНА имаше луѓе со, како од филмовите на времето што сме ги гледале, со бради и шубари со кокарди. И тука малце ми беше нејасно дали припадјаат тие на ЈНА или се некоја пара војска што е донесена тука за да војува со некој. А со кој уште не знаевме. Имаше луѓе кај нас кои што се декларираа дека се четници, имаше некои што се декларираа дека се усташи. Значи, има такви работи, ама сепак се заедно и пак одат против некое заедничко зло. Се осетјаше дека секој македонец што е отиден таму на ослужување на воен рок, не припаѓа на таа војска веќе и треба да се врати назад. Како гледате на нека залагања, да, војници, македонци, војни рок служе на подручју Република Македонија.
Јас принципијално не се сложувам со овие ставови, нити на поедени партии, нити на поедени функционери. Одбраната ја гледам интегративно на просторот на Југославија, према тоа војниците треба да се најдуваат на целиот простор на Југославија, онака како и досега што беше, ако сакаме да го чуваме интегритетот и суверенитетот на нашата Југославија. Се почесто и почесто доваѓа загинати војници. Од сите националности, македонци, албанци, турци, роми. Тогашниот министр за внатрешни работи Јордан Мијалков и јас како подсекретар во Министерството за одбрана, заедно со премиерот Клюсев и председателот Глигоров, бевме во една тешка ситуација како пред овој македонски народ ќе се објаснуват гинењето на нашите војници. За чии цели? За чии интереси гинуваа? Чии говори се чита си погинал за татковината? За која татковина нашите војници гинеа во Вуковар? Имаше преговори меѓу нашава влада и представници на ЈНА. Тогаш беше еден од тие иницијатори за да се повлече војската од Македонска, од Словенија према Македонија и Змејковски, што организираше со автобуси, организирано беше сето тоа, за да и он ги куражеше, фактички нашата војска ја куражеше за да бегаат од касарниве, пошто во тој период во Словенија имаше прифатни центри кај што ја прифатија нашава војска. Ако веќе има организирано да се тргне тоа, да се тргне до вечери, до Сабајле, да не паѓа други жртви, нашите деца. Во едно планинско село во источниот дел на Македонија, мајката на загинатиот војник не можеше да свати да се сохране синот, а да не го види. Инсистираше да се отвори ковчегот, да за последен пат да го види својот син. После подолго нечкање на луѓето од армијата, мораше да се отвори ковчегот. И кога се отвори ковчегот, кога виде мајката дека тоа не е нејзиниот син, кога пушти еден крик кој денес ми звоне во ушите. Тоа беше страшна трагедија, страшна непријатна ситуација. Го сакам за 24 сата, за да ми се снајде детето, дали жив, дали мртав, да знам мајка си. Таму на тој фронт им треба многу војници. Бидејќи се јавуваа многу жаришта кои мора да се покриваат. А армијата се празнеше. Прво, словенците си одеа, па хрватите, па од Босна, па си одеа албанците и така не. Останаме ние македонците, србите и црногорците. Значи, армијата значи, не беше способна веќе да интервенира на таков начин. Е, за да ги затвори тие огневи дупки, таа мораше од овде да носи единици таму. Председателот Киро Григоров да ни ја каже вистината, дали беше подпишан договор со командантот на Третата армијска област за неиспраќањето на македонските регрути надвор од републиката и за повлекување на македонските војници во матичните единици. За одењето на овие наши деца не бевме званично информирани. Сокриено тоа од нас. Второ, договорот што го беме направиле со Трета војна област, а со согласност од Генералштабот, се прекрши и ги испратија децата, иако беше договорено дека они можат да служат војска само во Македонија. Јавното повикување на воените од Врзница да не се одзиваат на поканите за мобилизација војниците на ЈНА, односно да се јавуваат само во Министерството за внатрешни работи, а не во ЈНА и во ТЕО, е противправен и потполно ирационален акт. Мислам дека со добри објаснувања на родителите, оваа ситуација ќе биде сватена и ќе биде надминат овај проблем во Република Македонија. После некоја време, мајка ми некако дознала кај се наоѓам, ми се јави по телефон, ја ми вигат некој те бара по телефон. И као, одам да се јавам и тука емотивно дека сум жив и тие работи. И ми кажа, ја ќе дојдам. Како ќе дојдеш? Викам, сиди, не се. Ќе дојдам. И после некој ден доаѓа и да се видиме на капија, а ние наоружани до заби, пошто не се деле фото оружје тогаш. И мајка ми вика, ајде, пакувај се, да одиме, вика, ја носам цилка, вика, ќе те стајме кола, ќе идеш. И викам, не можам,
ти си ненормално, не можам јас да отидам. Вика, зашто? Па викам, ако јас отидам, тој до мене може да погине. Заради тоа што јас ќе отидам. Значи, јас го чувам него, јас очекувам и он мене да ме чува така. Проблемот околу собирањето на сите наши војни старешини, кои што тие не беа концентрирани на едно место, него беа растурени, од нив имаше, како и вие што сите видовте кои од кај се дојдени, дека имаше по кризните подрачја, па така што ние мораме напори да направиме на кој начин да ги извлечеме тие кризни подрачја кај што се војува. Границите беа сите затворени. Секоја вечер се бегаше. И им викам на дечките, вечер рачунајте ке бегам. Значи немавме комуникација ни воздушна, со брод да одиме треба да стигнеме до Црна Гора. Од Црна Гора пак треба да низ Црна Гора да поминеме и низ Србија. Овој представников за човекови права ни предложи, вика, едини начин, вика, да ве однесеме во Италија, ама таму требаше да се чека период, подолг период, додека да се организира од таму авионски да се дојде во Скопје. Ама и да дојде на авионски до Скопје, аеродромов е пак на Јана. Се уште си функционираше воениот аеродром, Петровец. И како сега да го изведеме сето тоа? И он мисли, вика автобус. Автобус, автобус, вика. Е, кој е автобус? Па вика од Лјубљана има, вика, во целата таа збрка, едини автобус, едина компанија што се обраќа Словенија, Македонија, односно Лјубљана, Скопје е Ниш Експрес, пак српски автобус. Автобуска станица беше преполна со војна полиција. Значи чекаа само такви сумљиви што им се што им изгледаат на војници ама облечени во цивил. А ние се препознававме. Застанавме пауза, правевме на српско-хрватска граница. И тој сопатникот што беше позади мене седеше, ми се обраќа, ми вика да не сте избегале од војска. Тие, викам, зар толку се препознаваме ние дека избегани сме од војска? Командата на Третата војна област смета дека овие војни обврзници од Крива Паланка го користат одморот до 20 јули и дека на 20 јули ќе се вратат во својата единица како е тоа предвидено. Воспротивно, предпоставувам дека секој лично ја прима на себе одговорноста која ја има. Армијата почна да оди по домовите, да ги собира војниците, да ги собира резервистите по организациите. И еден случај имаше од Крива Паланка, ги собрале една група резервисти, ги донеле во Куманово, кога слушна премиерот Клюсев и Јордан Јалков, заминаа веднаш во Куманово, таму можеше да стане еден сериозен инцидент, да станат и жртви. Не сакат луѓето да одат да гинат на туѓа територија за туѓи интереси. Затоа беше информиран мојот сопруг од службите и без страф беше смел. Влегуваше во ризици заедно со неговиот вечен придружник Ниа Мјалков. Одлучија да се упатат таму на лице место и да им дадат поддршка на нашите војничињата што се наоѓаа во логорот. Влегува во редовите на војниците и им се обрати Никола. Синови македонски, нема да дозволиме да одите надвор од татковината. Ја, на пример, бев на некој начин сведок војната кога заврши. Цивили направиле барикади со возила, со камиони, со се, да не помине војската. Видов тој авион од која пролета баш, оти одеднаш се виде пламен и овој со напал. Джитно напал на целата колона, ја запалил и тогаш престана војната. По 10-дневната војна, Словенија се излече од војната криза, но жариштето со цела жестина се префрла во Хрватска. Српско-хрватската војна во Хрватска не може да ја контролира никој. И доколку таа се развие во оно што е сега само почеток, се уште нема да остане на просторот на Хрватска, бидејќи Српско-хрватската војна ќе се пресели меѓу Србите и Хрватите во Босна и Херцеговина. Тука е елементот на муслиманскиот народ.
Čovjek ne može da bude nerealan i da ne oceni deka nesuvanje to i na toj elementke rodi novi žarišta i novi vojeni prostori u Jugoslaviji, Kosovo, Sandžak, drugi nekoj prostori. Tako da bi se pretvorila sve to ta vojna nekontrolirana, vopšta vojna. Da ne zboravam deka ne je vozmožno da se pretpostavi deka će ostane mirni sosedite oko nas od brojni pričini, istorijski, tradicionalni, aktualni, nacionalni, strateški i tako natamo. Дори и состојбите во Словенија покажа сериозни пукнатени во европското единство и таа смисла е овој судир со потенцијал да го турне целиот континент во немир и во нестабилност. На 3 август, председателството на СФРЈ донесе одлука за неодложен прекин на огнот во Хрватска, но наредните денови ќе покажат дека од тоа нема да има ништо. Српско-хрватскиот конфликт кулминира во есента, со обсадата на пограничниот град Вуковар. Во текот на 3 месеци, Вуковар станува мета на повеќе од милион гранати и гробница на 3000 жртви. Со материјални штети од 2,5 милиарди долари и 20.000 бездомни, Вуковар ќе стане првиот европски град после Втората светска војна кој е потполно уништен. Тоа беше скапа победа на ЈНА, која беше клучна за меѓународна поддршка на Хрватска и почетокот на јавната осуда на српската политика. После Вуковар, ЈНА ќе биде конечно деградирана, а Србија ќе биде секогаш виновна за се. Koliko najnovija zaoštravanje u Bosni i Hercegovini doprinos, odnosno otežavaju vaš nastup i razgovor? Pa, ja mislim da malo i otežavaju i ojačavaju moj položaj, jer se protresa narod i građani, pomalo se polarizuje mišljenje, svijet dolazi do svijesti o nekim pitanjima i tako dalje. Malo je bio uspavan svijet, ovi događaji mogu pojačati malu poziciju. Pa ja mislim da čak i razlaz može da bude sporazum. Ipak mi smo u Crnoj Gori kao najveću vrijednost rekli miran i demokratski rasplet jugoslavenske krize. Ne treba biti prevelik optimista, ali ipak realan. Jeste nešto veći optimista? U pogledu na vreme jesam. Posle kiše uvek sunce. Nadam se da ćemo napraviti jedan korak dalje. Hvala. Hvala. Dokolku vo ponedelnik Охрид веднаш на почетокот не ја пружи гаранцијата на сите републики дека се без алтернатива преговорите и дека не може да дојде во предвид употреба на сила од било која република против било кого во Југославија, Македонија ќе смета дека одлуката за повлекување на армискиот состав од Словенија се применува автоматски на Македонија. Почнем да верувам уне знаете Хегелове ставове од духу, знаете кој хода светом, знаете, и сад е над Европом и таму е разуман, рационален свет, таму се чини. Овде едноставно е отсуство тог духа. Овде е едноставно врада ирационализам потпуни. Једноставно не можете да разумиете саговорника, не можете да разумиете негове мотиве, не можете да сватите како он не види неке ствари кои ви видите врло јасно. Мучно, тешко, па и данас смо ипак нека питање разјаснили, али нажалост не може се казати да смо отишли од познатих стајлишта, да смо се у бити приближили. У основи тога е ипак спремност и способност да се решение националног питања види ван формуле «Један народ, една држава». Danas ne mogu da kažem da smo imali neke velike rezultate. Kažu, zašto pregovarate? Pa bolji su i neefikasni pregovori nego efikasan sukov, borba, rat efikasan, znate. Kad izvojujete između toga, je li bolje pregovarati na neefikasan način ili bolje se efikasno tuč, onda vam se čini da je bolje neefikasno pregovarati i odlagati tu tuču koliko se god može. Jel? Koji se principi ili nite stanovništa na Makedoniji od koji nema odstupovanja? Ona ne može da odstapi deka ima sopstvena država. Deka ta država je suverena država. Ne može da odstapi od stavot deka granicite natrebu Jugoslavije ne može da se menuvat. Ne može da odstapi od toga deka referendumot mora da vide rezultat na glasanje to na građanite, na opštoto demokratsko pravo. Znači, stravot od jedna strana da ne se proizvede konflikt, и
ова задршка во главите на некој од тогашните луѓе што одлучува, мислам дека придонесува Македонија побавно да превзема чекори. Некој тоа го квалификува како мудрост, некој како задоцнување. На 4. септември 1991 година постои така наречен предлог договор за излез од југословенската криза кој што го предложи и изработи сојузното собрание на Југославија, председателството на Југославија, на кое што состав или седница беа присутни и председателите на републиките, југословенските републики, и на 4. септември имаме идеи како да обстане Југославија, а ги знаеме фактите дека на 8. септември, 4 дена после тоа, Република Македонија имаше референдум за самостојност. Матечта тоа да видите ними е начин на тени, на Македонија организува референдуми пар Македонине павар. Аш интересант е потенцијалот ни момент се некат референдум, шитарат нук морам пиес, мастем се е бойкотуван референдумин, мин по нук морам пиес, де евентуалист, да мислам, прта руајт дрејтен, си пас мендими тим, прта руајт дрејтен, че те дали но се тамбајн до ин референдум та тюра, че да дојат пак ма ван. Во белградските, софиските и атинските медиуми се појавуваат сериозни предупредувања за последиците од македонското самостојување. На северната грчка граница почнува голема војна вежба под името Филипос, а грчкиот министер Самарас во Белград изјавува дека Грција никогаш нема да ја признае Македонија под незиното уставно име. И покрај тоа, 96% од избирачите се изјаснуваат позитивно. Носталгичарите по Југославија веруваа дека референдумот ќе не ќе успее и ќе настане немир. И голем дел од тогаш председателот на собранието избега во Солун. Другите раководители никаде ги немаше. И пред да излезе од домот, се обрати на председателот тогаш на Македонија: дојдете, председателе, одиме сите на плоштадот. И го повика: дојдете, дојдете, инсистираше, одиме на плоштадот, одиме на бината, ќе прогласиме независна Македонија. Дозволете вечерва да ви честитам на вас сите и на сите граѓани и граѓанки на Македонија. Слободна, суверена и самостојна Македонија. Фршковски дојде ги и рече: ајде да правиме устав, за 6 месеци треба да го направиме. Ние тројцата во карабина една, со една адаптирана соба во дворот на Лазе Китановски, почнувајќи од декември месец до 30 април, го направивме уставот на Република Македонија, работниот текст. Председателот Киро Глигоров на 6 мај, екс официо, по службена должност, согласно со уставот, дава предлог за донесување на нов устав. На тој начин, практично, тој ја почнува процедурата. Тој негов предлог оди на собрание. Собранието гласа за потреба од донесување на нов устав и на тој начин тргнува процедурата. Се прогласува Уставот на Република Македонија, што го усвои Собранието на Република Македонија на седницата одржана на 17 ноември 1991 година.
faktorët shqiptarë gjatë kësaj periude, që vepronte përmes dy partive politike dhe përfaqësuesve të tyre të zgjedhur në Parlamentin e Maqedonisë, nuk morën pjesë në aprovimin e kushtetutës, mirë po, si pas mendimit tim, ato qëndruan në salën e Parlamentit edhe për kundër vendimit që patën nga kryesit e partive për të lëshuar Parlamentin. Një ushtët përqetë të këtë insistirafme në nekoj prashënje dhe së farë në znajdim e zdajet një qëki jazë. Me ljuta, i sami befte prisut një javë në stabeshe dhe imashe mëshnës da gleda dhe ka vë nekoj prashënje krajno se razotidofme. Ako se razvije ponatamo duh na tolerancije, so što baš posljednjih denovi ne možemo da se gordejeme od delnih diskusija i na to da se zaboravi, i sakav, a da za napred gledame deka sužitelstvo to je nešto bez što ova država ne može da obstane, ne može da bide stabilna. Тоа не се предавници на својата националност, но се под еден голем притисок на екстремни сваќања. Во тој устав се пренесени рестрикциите од 1989 година, кои ги укина некои битни права на албанците. Пренесување на таквата логика створи голем сомнеж за единината на албанците и тие почна да се однесува на еден одбивен начин, бидејќи се работеше за сомнеж. Концептот на уставот сам по себе не можеше во формално-правна смисла да биде генератор на меѓуетнички тензии. Меѓутоа, морам да кажам дека навиката на користењето на уставните можности беше под еден силен притисок на еден националистички талас, кој што ја имаше фатено исто така, конзервативен, например, во таа смисла, и македонската политичка средина, и тоа почнувајќи од распадот на Југославија. Југославската народна армија се најде во еден хаос, во еден распад. Одлучивме да напишеме одлука со која владата го задолжува Министерството за внатрешни работи и министерот да се одземе евиденцијата. Тоа беше делување кое што мораше да им се помати математиката на тие служби на КОС, на УДБА и Јословенска тогаш. А што би ги поматило највише ако им одземеш документацијата? И таа акција се направи во строга тајност и успеаме за прв пат да спречиме на некој начин таквото присилно регрутирање. А паралелно за да ги немат податоците да ги собират луѓето, мораше значи, да се подигне цела документација, да отиде во непознат правец и да им се отсечат на некој начин главните артерии за делување на југословенските служби од овој аспект. И тоа се случи значи, под раководство нормално на премиерот Никола Кјусев, Јордан Мијалков, Павле Трајанов, Слободан Богоевски, тога и беше Хаджисанков и нормално со одредена друга структура на луѓе кои шо беа во специалните единици, кои шо беа лојални на веќе ново поставените власти во Република Македонија. Разбира се, наредниот ден, кога се слушна дека внатрешни работи и полицијата е земала евиденција, командната на третата војна област и КОС осети дека е надмурен и жестоко реагирале кај председателот Григоров, но некои посебни акции и последици по сите учесници не имавме. Нигде немаше инциденти при изимањето на евиденцијата. Сите потврдија дека тоа е беспрекорно и извршена обврска, али тоа не е било никакво претење, како што се бирава со грубо, со сила, упајање и така. Само збор, како упајање? Тоа не се биле силиджиски некои луѓе, тоа се биле службени лица на владата. И, впрочем, какво е тоа упајање во Министерството за народна одбрана или некој пуч во Министерството на народна одбрана? Чие е тоа Министерство? Министерство на оваа влада. Ова влада си решава своите проблеми. Тука нема никакви бојазности да истрахување на тој домен, да некој вршил грубо некој или насилно одземање. Тоа е наше богатство. Ние сме го тоа воле 40 и толку години. Па кој ни дава квалификации да се вршило упајање во некој орган? Тоа се наши службеници. Платени службеници на нашето министерство, на оваа влада.
Što ima jugoslovenska ta armija ili trenutna komanda da ne nas drži lekcije za ta rabot? Posle izvjesno vreme sobranijetona Republika Makedonija donese oficijalen zakon sa koji se kaže da Republika Makedonija poviše nema da participira sa vojnici Jugoslovenska narodna armija. Su zakonom za izmjenu na zakon za fabrički raboti sašnost se vrši u suglasovanju na ustavnite amandmani na Makedonija i na zakonot za organite na upravo. Со што се обезбедува правна основа за функционирањето на Министерството за внатрешни работи во времето на действување и функционирање на вишепартиски систем, со што се елиминира и влијанието на поединци или група за влијание на органот за Министерството за внатрешни работи. Во таа кобна 1991 година, особено во месеците септември, октомври и декември, се одвива интересни собитија на политичката сцена во Република на Македонија. За изненадување, вместо Јордан Милков да биде на сите медиуми пофалуван за извршената негова акција, се јавија темни облаци, кои во месец октомври, за изненадување на Јордан и на сите нас, во Собранијето на Република Македонија се поднесе интерпелација од страна на СКМ-ПДП. На 19. декември, на југот на Србија се случи сообраќајна несреќа, во која загина министерот за внатрешни работи Јордан Милков. Несреќата се случи на автопатот за Белград, каде што Милков имаше закажано средба со сојузниот министер за внатрешни работи, генералот Петар Грачанин, човекот кој 10-дневната војна во Словенија ја преседа на Лјубљанскиот аеродром. Отидов во кабинетот на Јордан, кога влегов внатре, го затекнав министерот Ѓорги Наумов за правда, кој седеше на фотеља и плачеше. Ѓорги, што е работата? Вика Јордан загина. Го загубивме во овие моменти кога сите ние заедно сме на пат да го заокружиме конституирањето на нашата македонска држава и практично да го спроведеме процесот на оформувањето на неговиот правен политички и стопански систем и процесот на обществениот и економскиот развој на Република Македонија. Тоа беше и негово заглагање и животна цел. Не напушти сосем неочекувано токму во денот на тоа официјално потврдување на нашата решеност да издействуваме полна независност на Република Македонија во моментот кога историјата ја пишуваше завршната страница од една долговековна борба на еден поробен, поделен и истрадан, но горд и храбар народ во мигот кога ни се отвораат портите на Европа и се готви македонскиот јарбол пред зградата на Обединетите нации. Падна на постот како секој верен воин и чесен патриот. Причините за неговата ненадејна смрт за нас сите останува се уште мистерија. Најави имаше, најави за ликвидација. Прва ликвидација на премиерот, а најави имаше дури и за ликвидација на повеќе членови од владата. Право да кажам, ја очекувам не само за него, очекувам и за многу други луѓе да се понесат, да се поведат такви инсценирани собраќајки, убиства, самоубиства и така натаму во тој период. Генералите, замениците генерали на Југословенската армија, јавно најавуваа дека треба да бидат ликвидирани заради од сецесионистичката одлука на македонската влада за отцепување од Југославија. На седницата, одржана на 19. декември 1991 година, донесе декларација за меѓународно признавање на Република Македонија како суверена и независна држава.
Собранието на Република Македонија го повикува председателот на Републиката и ја задолжува владата во согласност со новите уставни овластувања да ги преземат сите мерки и активности што произлегуваат од оваа декларација. Собрание на Република Македонија. Крајот на декември да се испратија писмо до сите шефови на влади и држави. Мислам дека тоа околу 20 декември беше, 91 година, во кое писмо се бареше признавање на Македонија. Истиот тој допис беше испратен до Комисијата за Југославија на Европската Унија, со која председаваше лорд Карингтон, и се разбира генералниот секретар Кофи Анан исто така го доби тоа писмо. Меѓутоа, според обичајот и според функциите на Комисијата за бивша Југославија, на работата беше дека прво треба да не признае Европската Унија и незините членки, за да се обратиме потоа на Обединетите нации. И добро е што останаме тихи, мирни, што Македонија си формира држава без крв, без да даде човечки животи, без да се урива и таа економија што ја имаме, без да се трошат финансии и така натаму. Само имам 39 години и сте ви кажа, ќе биде, и секако проаѓа тоа ќе биде. И се сеќаваш ли на Анте Маркович, па викам, се плукнам и тоа гутнав. И, знаеш, како, нели има изгубена генерација, има генерација X. Мислам дека ова, мојата генерација е генерација помеѓу. Резултатот по референдумот беше 1-0 за нас. А сега по уставот е 3-0 за нас службено. Што значи и се ни успеа. Од сега навеки и нова тактика. Чи има фанаме топката право у аут. А треба и ча издушиме. Од сега нацки само пи вода ладна, кркај пицики и фуфо и слушај го најголемиот хит македонски. Послушајте, европјани, да ви кажам словото, на референдум сум гласало, ја за Македонија, независна, суверена, за Европа кода е мерена, самостојна и слободна е Македонија. Слушни, моја бивша мајко, мајко Југославијо, устав ја не си донесов, кон Европа заминав. Независна, суверена, за Европа кода е мерена, самостојна и слободна е Македонија.